Европска панорама. Почитувани слушатели, ова е емисија на македонската редакција на светскиот сервис на BBC и вашиот денешен водител Златко Андреевски. Во денешната Европска панорама зборуваме за етничките македонци во Албанија. Нашиот Зоран Стевановски помина неколку дена во Албанија за да види со кои погодности, проблеми и предизвици се соочува ова македонско малцинство. Останете со нас и слушајте не. Етничките македонци во Албанија се признаени како посебно национално малцинство со албанскиот устав. Нивни представници велат дека тие ги уживаат малцинските права, но само во регионот на Мала Преспа, а не и во останатите делови од Албанија, како што се Голо Брдо, Гора или другите поголеми градови во земјата. За решавање на овој проблем, етничките македонци, покрај 4 нивни организации, сега формира и политичка партија. Зоран Стевановски беше во Албанија за да чуе кои се предизвиците со кои се соочуваат македонците во Албанија, речиси 15 години по соборувањето на комунистичкиот режим на Енвер Хоџа. Патот од преминот стење на македонско-албанската граница кон Мала Преспа, или како што се вели на албански Преспа е мале, е обичен макадам. Него го минувам со мерцедесот на мојот домаќин Ефтин Митревски. Автомобилот памети и подобри денови, но за вакви патишта вреди цела ока злато. Види, како што го гледаш патот, тоа е речиси до средината на македонското подрачје на Мала Преспа, кај што живеат македонци. Ефтин Митревски е председател на заедницата која ги обединува 4 организации на етничките македонци во Албанија. Тој ме води низ Мала Преспа, регион во Албанија, речиси исклучиво населен со македонци, чија етничка припадност и јазик, заедно со оние на грчкото и црногорското малцинство, се признаени и со албанскиот устав. Ние сме единствени овие 9 села тука, што и во времето на Енвер Хоџа националноста не ни се тргна. На пасошот на личната карта ние пишеме националност македонец. Ние 9 села се припознаваме како македонци. Иван Терпо е директор на училиштето во селото Долна Горица. Во него предаваат наставници кои дел од своето образование го стекнале и во Македонија, како стипендисти на македонската влада. Наставата се одвива претежно на македонски јазик, но и на албански. Еден час во 7 оделение учениците ја учат историјата на Македонија. И тука доаѓа до израз различното толкување на историјата, како што ни објаснува директорот Терпо. Ние имаме проблем тако да речеме за Цар Самуил. Ние во историјата наша македонска му велиме македонец вака мака. Албанската во 5 оделение се изучува, спрема премината како се определена, се учи Българија. И му велиме рек, како? Сега му велиме на тие албанците му велиме. Зошто ние? Тоа е македонец. Вие го велите Българија. Ами грци како го вели? Бугари како го вели? Затоа вели, вие како сакате да го велите македонец? Македонец. Наставниците ми велат дека децата убаво го знаат македонскиот јазик, но дека слабо го познаваат албанскиот, што им предизвикувало проблеми кога од Мала Преспа заминуваат во другите делови на Албанија. Живееме со албанци. Треба да знаеме, море ни прави добро или зло. Да знаеме да се одбраниме до негде. Или дојде време веќе стично да се учи повеќе јазици, странски. Сега платве пари младите кога бице факултети, оде да учи англиски. Зошто некога го имаме крзраци? И лесно можеме да го научиме албански, да не се го учеле. Или тие. Зошто да не го учи македонски? Тие да го сајте каков негов мајчи. Исто и ние, това немат зошто да се јајме сега да политичарите, а и да се јај народа. Политиката да си е наставна, учењето на јазиците е култура. На заминување, Ефтин Митревски објаснува дека македонците во Мала Преспа и во цела Албанија се лојални граѓани кои ги исполнуваат сите обврски кон државата. Затоа, вели тој, македонците очекуваат и државата да ги исполни незините обврски и ветувања. И повторно како пример испливува историјата. Учебниците за изучување на историјата на македонскиот народ, што е во програмата на школската програма, треба по секоја цена албанската власт да најди средства, да најди можности за таа да печата. Не да му речи, па вие ја учите историјата на македонскиот народ, меѓутоа Македонија нека ви печата.
Користејќи ги последните денови од летното сонце, градоначалникот на општина Пустец, Панди Андон, ја доградува неговата семена куќа. Тој веќе 5 години е прв човек на општината, кој беше избран како кандидат на Социјалистичката партија, која туку-што и официјално ги загуби парламентарните избори во Албанија. Панди Андон го потврдува проблемот со учебниците на македонски јазик. Мислам што последните години албанската влада има земено на себе да и направи учебниците на македонците во Преста. Во ова насока има тргнато до едно место, има одено, демек повеќето книги се испечатани. Ама има и некоја книга на македонски, што треба да се преведе од албански и не е преведена. Мислам што ова година ќе е крајната со сите книги што треба да се преведе од албански на македонски, ќе биде готово. Но делумните проблеми со учебниците се само дел од многу поголемите нерешени прашања со кои се справуваат етничките македонци во Мала Преспа. Како што вели самиот градоначалник Андон, поголеми се проблемите со водата за пиење, струјата и инфраструктурата. Се чини дека локалното население во решавањето на некои од овие проблеми почнува да ги зема работите во своји раце.